на линкот со Елизавета Спаседовска, која се наоѓа во Момин поток. Тоа, тоа ви отприлика као тука до Украина да одидете, која стане збор за Скопје, пошто Момин поток Криви има дол, по старо. Елизавета, ние се шегуваме малку утринава, затоа што ни тргна добро ова утро, бидејќи Славче најави потопли температури, така што не можеме, штом се подоби температурите, не се дига автоматски расположението. Повели со својот гостин, се наоѓаш во Момин поток, а ќе ни кажеш и зашто ќе стане збор. Добро утро. Така е, денеска се вклучуваме од Момин поток, односно од пунктот за бездомници. На линк во следните 10 минути ќе позборуваме со координаторот на пунктот Драгана Лазаревска. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро и од мене, добро ве најдов. Имавме навистина ладни денови позади нас, ако се навратиме на претходните денови, имавме ниски минусни температури кои што освен што на никого не му се допаѓаат, особено го загрозуваат животот на бездомните лица кои што немаат каде да се стоплат и да преспијат. Како се организирате во вакви ситуации? Како што може да забележите, денеска се ногиме во пунктот за бездомници, едно уникатно место во градот Скопје, кој што отворено 2008 година и веќе 14 години успешно ја дава потребната помош и подршка на една од најзагрозените категории на лица бездомниците. И мисијата и целта на Црвениот крст е токму да успешно ги реинтегрира и ресоциализира овие бездомни лица. Мисијата на Црвениот крст изминативе 14 години, освен оние редовни сервисни услуги кои што ги добиваат бездомните лица, е токму и отворање во најладните екстремно ниски температури кои ќе го зафатат градот Скопје, стационарниот дел, односно оној дел кој што е од пунктот наменет за преноќување и изгрижување на бездомни лица во најладниот период. Од кога сме отворени веќе месец и пол, вкупната бројка на преноќување во конкретно во стационарниот дел се вкупно 154 од страна на 16 бездомни лица, негде во просек на негде на дневна основа преноќувале од 6 до 10 бездомни лица. Освен оние редовни сервисни услуги кои што им следат на бездомниците, односно ставање на валка на облека да се испари, да земат нова чиста облека, добивање на топол напиток, топол оброк, медикаменти, документи, исто така и постои и советодавно консултативен разговор од доктор, социјален работник и психолог. Да би ве прашала, Драгана, дали во моментов пунктот работи 24 часа или се ориентирате според временската прогноза? Така, согласно со температурите како што ќе го зафатат градот Скопје, така и стационарниот дел се утвара. Во изминатиот период можам да кажам дека десетина бездомни лица ги користат услугите на стационарниот дел и преноќуваат во еден топол простор каде што им следат медикаменти, топли напитоци и топол оброк. Исто така преглед и интервенции од страна на доктор. Постојат и оние патролни мобилни тимови каде што циркулираат во градот Скопје од кога сме отворени месец и пол. Овие мобилни тимови се на терен директно рамо до рамо со бездомните лица, за да полесно ги детектираат, лоцираат каде се ногиат во градот Скопје и доколку прифатат помош и поддршка од наша страна, со патролните возила на Црвениот крст се транспортираат до стационарниот дел за да не западнат во состојба на хипотермија. Би ве прашала и околу тоа, знам дека имате на некој начин на соработка, односно ги знаете бездомните лица од низ градот, ги препознавате веќе, тие се долго време ваши корисници, меѓутоа доколку се појави ново бездомно лице во градот, како постапувате? Дали делувате можеби на пријава на граѓани понатака, која е постапката? Така, во изминативе 14 години најчесто дојавите на бездомни лица се токму од совесни и хумани граѓани, од голем број на институции и организации и издруженија на граѓани кои што реално одејќи на кај своите работни места или кога транзитираат во градот Скопје налетуваат токму на такви лица, односно на бездомни лица и со нивната брза интервенција и дојава ние побрзо од тоа што треба интервенираме за да реално ја направиме на првична проценка на нели на ранливоста на тоа бездомно лице, па за понатаму дали ќе биде донесено во пунктот или не, пред се оставаме на неговата нели лична одлука и интерес дали ќе дојде во во пунктот за бездомници да ги користи сите сервисни услуги. Постои мултидисциплинарен тим кој што работи веќе 14 години во пунктот за бездомници, а тоа е социјален работник, доктор и психолог, каде што реално одблиску ја знае ги знае потребите на бездомните лица и во изминативе 14 години никогаш до толку не
не сме притискале додоку самото бездомно лице не се када дојде и ги го препознае Црвениот крст како една огромна помош и поддршка, доколку тоа лице одлучи да дојде и да ги користи сите сервисни услуги, тогаш со една добро уредна направена проценка пред се теренска, го транспортираме бездомното лице во пунктот и се запознава едноставно со целата приказна на пунктот и со сите работи кои што му следат од самиот пункт и како точно функционира пунктот. Имаме лица кои што реално и одбиваат на терен да дојдат во пунктот за бездомници, тоа е заради нивни лични убедувања и некои свои лични причини, но патролното возило кое што во зимскиот период патролира низ скупските улици е должно на тоа бездомно лице кое што ќе одбие да биде донесено и сместено во стационарниот дел, да му се дадат сите оние потребни работи кои што редовно се носат во транспортното возило, тоа значи дека треба да му се поделат на терен кебиња, вреќи, медикаменти, витамини, топол напиток и топол обрак. Имате ли соработници или поддржувачи кои што ви помагаат да ги обезбедите сите овие неопходни намирници? Дефинитивно дека имаме. 14 години Црвениот крст е буквално вмрежен со голем број на организации, институции, издруженија, исто така и приватни лица кои што реално доаѓаат и ја препознаваат големината и суштината на работењето на овој пункт како едно единствено место. Секако дека во овој дел не можеме да функционираме сами. Една огромна благодарност на сите тие организации, институции и приватни лица кои што изминати во 14 години го дале дел од своето драгоцено време, исто така и донирале голем број на донации кои што биле во тој момент неопходни на бездомните лица. Некаде пред крајот на разговора Драгана јас би ве прашала има ли успешни приказни за луѓе кои што биле корисници на вашите услуги, а сега веќе не се. Па тоа е и мисијата всушност на Црвениот крст, изминати во 14 години, можам да се пофалам со бројка од 15 успешно реинтегрирани и ресоциализирани бездомни лица кои што лица веќе работат на некои работни позиции и нели заработуваат за сопствениот живот. Едноставно ги суштината на работењето на пунктот е да ги направиме сите овие бездомни лица кои што доаѓаат тука независни за да може да функционираат без нашата помош и поддршка, а тие 15 лица повеќе не се вратени во пунктот за бездомници, се со една огромна благодарност до целиот менеджмент на Црвениот крст и во тој поглед и во тој прилог го ослободуваат и сопственото место кое што претходно го користале во пунктот за бездомници за некои нови бездомни лица кои што ја имаат истата потреба како нив претходно. Секако што да се надоврзиме на ова, има ли општествено одговорни компании кои што сакаат да вработат и се отворени за соработка со лица кои што се бездомни? Тие 15 бездомни лица кои што се успешно реинтегрирани во здравје во општествени текови се токму препознаени од општествено одговорни компании, фирми и фабрики кои што реално не одат со некоја стигма дека се бездомни лица па дека не треба да ги примат, туку одат односно на нивниот квалитет, способности и афинитети. Па поради тоа верувам дека оваа бројка на општествено одговорни компании од ден во ден ќе се зголемува и се зголемува и поради тоа верувам дека на овие 15 бездомни успешно реинтегрирани лица ќе се додаде и уште поголема бројка. Така, не стука никаде, ќе ви заблагодарам за денешниот разговор. Се надевам дека ќе имаме повторна можност да позборуваме за активностите на Црвениот крст, поточно на пунктот за бездомници. Ви благодарам и на вас. А тука некаде ние го привршуваме денешниот линк од Мојн поток, поточно од пунктот за бездомници.